Иселениците го зголемија бројот на венчавки и крштевки во Кочани. Кочанското архиерейско наместништво секоја година во летните месеци бележи пораст, кое според свештениците се должи на иселениците. Како секоја година, така и ова, крајот на месецот јули, посебно, нели, месецот август е месец кога нашите иселеници се враќаат во родната татковина, па така, како секоја година, така и ова е зголемен бројот на црковните треби, односно на крштевките и на венчавките, токму поради, нели, нивното доаѓање. Бројот на иселеници од Кочани и Кочанско е огромен. Увид во бројките нема поради недостатокот од попис, но другите мерители ја покажуваат лошата состојба. Според избирачкиот список, 2396 Кочанчани не се со постојана адреса на живеење во Кочани. Тоа претставува 8% од вкупниот број на населението во градот. Бројките се уште подраматични во бројот на првачиња во градот. Годинава таму за прв пат во училишните клупи седнале 130 дечиња помалку од лани, што е пад од огромни 35% во однос на претходната година. И додека младите се отселуваат, а деца не се раѓаат, населението во Кочани и истокот старее. Единствената светла точка за родителите и бабите и дедовците од Кочани се токму овие два месеца, во кои младите се враќаат од странство за да ги крстат своите деца или да склучуваат бракови, пошто повторно заминуваат назад, оставајќи ги своите родители во сѐ постарото и поосамено Кочани.